Денеска се собравме се со цел да ја подсетиме кочанската јавност за владењето на Бранко Црвенковски и неговите олигарски за криминалската приватизација на фирмите во Кочани и вработувањето на еден член во секое семејство. За набавката на ракети со кои се гордеат голем и голем број на финансиски средства на кои се губи трагата. Ние, младите на УМС ВМРО-ДПМНЕ, ги избравме делата, проектите за подобрување на животот на младите за нивно активно учество во спортските активности со отварање на спортски сали и отргање од пороците. Затоа ги повикуваме младите од Општина Кочани да изберат нови дела за нов напредок, нови дела за подобро Кочани, да го подржат кандидатот на ВМРО-ДПМНЕ Ратко Димитровски и да земат активно учество во